Согледувајќи дека имаме проблеми со младите луѓе во Република Македонија, денеска имавме една шанса да имаме средба со една поголема група на млади луѓе, кои што не сослушаа, ги слушнаа предлозите на Социјалдемократскиот сојуз, предлозите во програмата на Социјалдемократскиот сојуз за решавање на проблемите на младите луѓе во Република Македонија. Факт е дека 50% или над 50% од невработените луѓе во Република Македонија се млади. Факт е дека 75% од младите луѓе во оваа наша држава кажуваат дека својата перспектива, својата иднина, својот живот го гледаат надвор од Република Македонија во западноевропските земји генерално. И тука ја вклучуваме црвената тревога со сите цел сет на програмски решенја, кои што се надеваме дека како влада на Социјалдемократскиот сојуз ќе имаме можност да го имплементираме понатаму. Тука имаме проекти кои што се однесуваат и на образовниот процес на младите, и на вработувањето на младите, и на тоа како тие студираат или учат средни школи и условите во кои што се вршат сите тие работи. Например, во делот на образованието имаме на тоа дека секој млад човек треба да добие еднаква шанса да се образува. Имаме низа на поволности во делот на кредитирањето, давање на кредити, студентски кредити. Имаме низа на поволности во делот на подобрување на студентскиот стандард. Сликите за нашите студентски домови го згрозија светот, а треба да не згрозат нас и наместо некој лав или врба во Вардар, треба да направиме студентски дом. Имаме во нашата програма дека ќе направиме студентски град во Скопје, дека секаде кај што имаме факултети ќе направиме студентски домови кои што ќе бидат поевтини. Имаме за студентите бесплатен превоз, имаме меѓуградски превоз кој што ќе биде со повластица субвенциониран. Во делот на вработувањето исто така има низа на мерки како гаранција за млади, па секоја фирма која што ќе вработи млад човек до 29 години ќе има да не ги плаќа придонесите една година, придонесите за пензијско и за здравствено осигурување. Секоја фирма која што ќе вработи млад човек до 29 години, 6 месеци ќе биде субвенциониран од државата, а да го задржи вработениот најмалку 18 месеци. Исто така секоја фирма која што ќе вработи млад човек во средини кои што се, да кажеме, малку развиени, исто така ќе има одредни субвенции. Имаме и низа на други мерки кои што се надеваме дека ќе добрат до младите луѓе, ќе направат да тие млади луѓе останат во Република Македонија, ја гледат својата иднина во Република Македонија, бидејќи без нивната енергија, без нивната младост, без нивната инвентивност, сигурно дека ниедна држава нема и не може да напредува, па ниту нашата држава. Затоа, еве се обраќаме и на младите, и на граѓаните на Република Македонија. Направете разлика, изберете промени за подобра иднина на нас, на нашите млади и на нашата држава.